Средношколците од Валандово ги посетија француските винари. Ги учеа тајните, но и уметностите на квалитетното француско вино. Се уште ми звучува француско бонжур од Бордо, Франција, каде што престојуваме од 10 јануари до 25 јануари, преку Еразмус Плюс програмата «Мобилност на ученици». Од нашето училиште имаше 10 ученици и 2 ментора. Проектот се вика «Како да станам органски предприемач» во организација на Социјал Импакт Клаб Скопје институција и Нью Дил институтот од Бордо, Франција. Инаку во рамките на тој проект «Мобилност на ученици. Како да станам органски предприемач», учениците има можност да следат курсеви по бизнис од винарски предприемачи, што поминале низ искуството на производство на органско вино. Потоа има можност да посетат приватни винари, така наречени Шато Дювен во француски, посета на музеи за вино и трговија со вино, посета на град на виното Сите Дювен, каде што беше врв на доживувањето на учениците, се надам, ке кажат и тие некои своји импресии, посета на училиште МФР, или скратено од француски училиште за едукација на рурални фамилии за производство на органско вино, посета на вински барови и посета на екосистеми од некогашни депонии на Бордо, негде неколку стотина хектари, каде што исте сега се претворени во паркови, зеленило за шетање на локалното население и едукација за дегустација на вино. Македонија не е далеко од знаењата на французите, велат професорите во Валандовското училиште Гоце Делчев, кои самите беа дел од посетата. Ни фали технологија, но и нови практики, е заклучокот на валандовските професори. Што видовме, што може да примениме? Ние не видовме нешто многу ново, нешто и кај нас има такви почетоци веќе на органско производство во Македонија. Веќе има две сертификационни кути кои што спроведуваат и ги едуцираат луѓето да почнат да произведуваат органско производство, па и Валандово е вклучено во тоа. Ние во таа насока работиме со калинката и со јапонската јаболка. И веќе има производители кои што имаат и документи, сертификати за органско производство. Значи, не сме многу назад. А децата имат едно друго искуство во Бугарија, имат посетена фарма, комбинирана фарма, приватна, која што се занимава со органско производство, со органско млекарство, со месо, живина и вино. Така да они ем видоа, ем работеа. Е, сега, каде сме ние тука? Ние во лозарството сме на нулата уште. Со најголеми впечатоци се дојдоа сепак децата. Тие донесоа и нови знаења. Епа вака, секој ден на нас ни донесуваше нов печаток. Имавме посета на многу приватни винари, исто така училишта кои беа задолжени за производство на вино, кои беа голем впечаток и искуство за нас. Се надевам дека и во иднина ќе се применува истиот начин на производство на органско вино кај нас. Бевме во посета на музеи, кои исто така беа големо искуство, голем впечаток за нас. Имавме слободни денови, кои во слободните денови не ги поминавме као за джабе, туку едноставно имавме прошетка и запознавање со градот, каде со тоа ја запознаваме културата, начинот и како луѓето во Бордо, Франција, го конзумираат органското вино. Разбравме дека тоа е секојдневниот на луѓето тамо и бевме во посета на некои барови што увезуваат органско вино од цел свет, имавме можност да научиме многу за органското вино. Едноставно тоа беше навистина голем впечаток за нас. Учениците од Валандово и самите се креативци. Во својата реална училишна компанија произведуваат 100% природен сок од калинки.